Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ Штип и пензионерките од Здружението на пензионери Штип со заедничка средба пред Осмомартовски го одбележаа Денот на жената. Какви биле правата на жената некогаш, како е денеска, беше главна тема на дискусија. Како што посочи претседателката Христина Серафимовска, жената треба да се почитува секој ден, а не само на 8 март. Оваа година, Меѓународниот ден на жената, 8 март, Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ го одбележува заедно со пензионерките од Здружението на пензионери во општина Штип. 8 март не е и не треба да биде само еден ден во годината кога жената е уважена. Напротив, ова е само символично еден ден во годината кој што ја одбележува борбата за права и еднаквост која што жената ја води преку целата година. Токму затоа сме и денес овде да продискутираме за тоа колку се променети состојбите од некогаш до денес, дали имаме подобрувања по одредени прашања и кои предизвици ни престојат. Во оваа прилика Серафимовска им го честиташе 8 март на сите припаднички на понижниот пол. Дополнително додаде дека активностите продолжуваат и во текот на утрешниот ден. Оваа можност ја користам воедно да го честитам Денот на жената на сите жени во општина Штип, да им посакам истрајност и успех на секое поле и да најавам дека ова не е наш единствен настан, значи Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ продолжува со активности во текот на утрешниот ден. Унијата на млади сили ќе подели цвеќиња на жени, случајни минувачки во општина Штип, настан кој што традиционално се одржува секоја година. Освен за 8 март, Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ Штип настани организираат повеќе пати во годината.